Сообщение за јавност од Евролинк осигурување АД Скопје. Во врска со тековните случувања поврзани со Евростандард банка, а со цел правилно информирање на нашите клиенти и соработници, Евролинк осигурување потврдува дека нема никаква капитална или друга поврзаност со Евростандард банка. Евролинк осигурување АД Скопје од 31.3.2020 година е во 100% собственост на ГВВ АГ Граве Груп со седиште во Грац, Австрија. Интернационална компанија со осигурителна традиција долга повеќе од 190 години. Од тука, сакаме да ги информираме сите наши осигуреници и соработници дека одземањето на дозволата за работа на Евростандард банка нема и ниту ќе има ефект врз нашето работење. Евролинк осигурување изнајмува деловни простории во собственост на Евростандард банка, каде е сместена нашата централа, и истата продолжува да работи без прекинг и пречки, секој работен ден од 8 до 16 часот. За сите дополнителни информации за осигурениците на Евролинк осигурување на располагање стои нашиот контакт центар, достапен 24/7 на 02-15888. А за дополнителни информации за јавноста достапни сме на komunikacij@eurolink.com.mk.